Ja, Eva. Eet jij kom ons vlees doen? Een stoeltje. Ti? Nog niet een stoeltje. Ima. Daar is je drota. Olet te pas liete. Da. Het zijn we naar die drota. Net zeker. Maar jij schouder naar donderdag. Zodat mogen ze toch kunnen eten. А после, ако треба, откак ќе снима, после, ако треба, ќе видиме как ќе се разпределиме. Во Македонија ретко се среќаваат жените на терен да ловат заедно со нивните сопрузи. Една жена ловец е и Ева Урдин. Освен што е позната, значи како добра сликарка, таа е позната и како добра ловчика, односно ловец. Во машки род би рекле. Пошто нема женски. Од кога почнавте да се занимавате со лов? Како се заразивте? Па, со ловот, тоа е многу долги години, пред 30 години. Почна мажот ми да ме носи така, без пушка. И тоа е интересно, стварно заразно е. Со него одев едно, две, три години. И не ми беше веќе интересно без пушка. И една нова година, кочо пристига, спакувана, купена пушка со еден карамфил, и ми ја подари, и од тогаш јас веќе сум на терен со пушка и ловам, званично. А што најмногу сакате да ловите? На кој вид дивеч најмногу одите со вашиот сопруг? Па, спрема тоа нашата здравствена состојба, посебно на мажот ми, кочо Урдин, тој не може да оди на висок терен, на висок дивеч на лов, зашто тој е нели незгоден терен. Одиме претежно на прелетен дивеч. Е ребица, грлица, заек, дива патка и така. Значи на најатрактивниот лов всушност. Па најотмениот лов е на ребица. Тамо се оди, се троши енергија, вечер се враќаш супер за цела недела, собереш енергија. Вие сте сопруга, мајка, сликарка, па и ловец. Како наоѓате време за сето тоа? За све има време човек кога сака да си го планира времето. Некој пат стварно треба па и да избегаш од дома. Да... Од урбаната средина и да собереш сили. Средина од кујната да собереш сили, пак да продолжиш неделето. А после ловот секако флегувате со големо задоволство во кујната да го спремите тоа или пак вашиот сопруг го подготвува? Главном јас ја водам кујната, али и тој си се меша во тоа. Особено кога има дивеч на ловечката трапеза. И двајцата спремам, и он спрема и јас спремам. Али сакам да кажам кога ќе се вратам од лов, стварно јас сум способна и да го средам дивечот и да го припремам и да сготвам и све што е вака што е оставено нели са бајле пошто рано се тргне, имам енергија да завршам сите работи. Тоа ме држи до четврток. Толку многу се прочистува плучата, се добива енергија, кондиции. Еден психички спокој? Тоа е посебна убавина. Да се дружиш со природата, тоа е нешто посебна убавина. Благодарам на разговорот. Молам. Браво! Добар погодок!